Две гледачи ова утро се наоѓам во Газибаба, на местото каде што мој денешен соговорник Владко Трајковски одгледува пченка, одгледува домат и ќе ни каже што уште одгледува на ова место, па потоа да ги продава сите оние намирници кои што тој ги одгледува заедно со неговото семејство. Добро утро до вас. Добро утро. Поздрав и до вашата емисија. Така, не ја кажав точната локација, рековме само дека се наоѓаме во Газибаба. Се наоѓаме пред пченките кои што ги одгледувате вие и вашето семејство. Доматите, што уште се одгледува Владко тука? Па на не скоро 2 хектари површина одгледуваме пченка блага за јадење шекерец, домати, пипер, карпиол, брокула, зелка, тиквичка, такви ситни работи. Пошо пласираме на пазар на мало, директно до потрошувачи и се од све по нешто мора да садиме. Така, значи се занимавате со градинарство, да. Како оди градинарството? Се наоѓаме во Скопје, во градска средина. Да, јасно. Почвата каква е, воздухот, дали им прија на овие зеленчуци да успеат? Па генерално овде е прва класа земја. Условите се супер, све. Сами колку може толку се мачиме. Немаме некој модерна технологија, ништо не сум земал. Нити имам систем за, мислам систем за полемање, тоа е све на мој грб, на мој трошок. Помош немам од никој. Четворица работиме фамилиарно. Дури и керка ми. Да, керката, сопругата, синчата сите сте вклучени. Да, на пазар ги пласираме производите. Морам да идам и на работа измекер за да се обстоиме и тоа е тоа. Иначе земјата е феноменална. Тоа значи дека не може да се преживе само од градина. Не може да се екзистира никако. Дури на старио пензијата, па ај, крпиме некако. Само од градинарство не може да се живее. Субвенции нема или не сте прашан? Не ни е префрлено, не ни се криви никој за субвенции, самите сме си криви. Мада не ми значат мене тие субвенции. Мене ми значи, јас ако везам некоја машина, он директно да ме субвенционира или некој нов систем за полевање или пумпа некоја поубава. А постои ли таква нешто кај нас, таква пумпа за наводнување? Постои да, само све си кошта. А државата дали им помага на некој што се занимава со земјоделие, градинарство? Не, само како субвенција, ама тоа мене не ми значат. Би баш како ми ги даат парите кои не ми требаат. Јас треба се задолжувам сегде за. Не ми значат тие субвенции. Дали ги дали или не ги дали, најмалку ми значат. Добро, како се снаоѓате? Како е да се одгледува пченка, домат, пиперка, рековте карфиол? Што треба да се направи, да се обработи земјиштето? Како се одгледува? Домат, како оди целиот процес? Пченка садиме машински, си плакам најем. Мада ме чекаат и по една година за пари. Семето и тоа го зијам и ѓубрето на почек. Еве се, ако ќе обереме, нешто ќе се раздолжиме, другото, што остане за нас, за тоа е. Сасана ли е пченката? Па... Е, да провериме. Е, да, крајот. Чеке само, ако може тука да покажеш пред камерата, за да видиме како изгледа, каде гледаш и што гледаш, дали е стасан. Горниот дел на клипот и овде дали е исполнет. И треба добре да има интензивна жолта боја. Ова е пример бледа боја. И треба уште, па, скоро 5-6 дена. За да биде блага. Ако сега обереме, нема да има блав вкус. Добра, уште колку време и треба? Она е више израсната, само и треба зрело за да биде блага. Уште, добре. Ово е уште 5 дена. Ајде да видиме таа, дали е готова. Е, ова се гледа крај. Добра, стата. Уште 5 дена и ќе оди на пазарче. Која е цената? Па моментално е околу 6-17 денари. Од ченка? Од клип, да. Доматот? Доматот е катастрофа, 40 до 50 денари. Како е годинава со доматот, со оглед на тоа што е? Па не само за доматот, врнеше сонце, повторно дојшт. Па да. Дали направи пропусти во однос на земјата? Да. И многу имаше стрес, температурата, прскање, си одеше тоа нормално. Мада не е веше добра годината. Многу прскање требаше. Добро. Другива зеленчуци, која цена? Па другото, пиперот, и тоа е никаков 40-50 денари. Не е лоша цена, ама не е рентабилна. Пак ја све кој ќе се раздржам за мене, тоа што е.
Така. На кој пазар ги продавате? На Зелено пазарче во центар. На Зелено пазарче. Да, и таму плаќаме, тезги, паркинги. Да, колку време сте на Зелено пазарче? 10 години. Добро, 10 години, не е малца, веќе ве знаат и граѓаните, оние кои што се купуваат од кај вас. Им се допаѓаат ли, односно, пченката, како ја коментира, дали е вкусна годинава? Годинава ќе видиме, до лани не сме имали никаков проблем со продажба, пошто стварно квалитет вадиме. Не сте пробале уште? Не. Добро, јас ќе пробам, ќе бидам прва. Што ме, готова, еве сега веднаш на лица место ќе пробаме. Така, јасно. Него е уште малце и треба за да има на убав вкус. Сега е ни таму ни ваму. Така. Водко, драго ми беше, накратко направивме еден разговор, дзирнавме што има на вашето поле, што се одгледувате. Останува да ви посакаме успех. Ете и децата се заедно со вас тука, нема да заминат, барем сега за сега се уште са мали. Тоа е целта на сите нас новозрастните, треба да биде и на државата и на сите институции. Треба да биде, затоа да, да останат тука. Да, еве има луѓе кои што се занимаваат. Мене ми е најлесно, ја пасеше да земам и додам. Да. Шо? Не, убаво е тоа што за тој дојдовме да ве посетим, убаво е што има некој што се занимава и со градинарство и со земјоделие и други култури, како? Мора и као нас да има производители. Така е, мора да има производители, да, а имаме добра почва. Не се става акцент на нас, него ќе не бараат, убаво каше на професорка, за 20 години. Дали ќе дочекаме кога ќе не бараат нас како струка? Ајде, преку нас медиумите верувам дека нешто ќе се смени. Еве, ние сме посредници меѓу институциите, државата и секако е сите оние кои што сакаат да работат, без разлика што работат. Останува да ви се оствари желбата, систем за наводнување, рековте, модерен, за да може поубаво, нели, да работите полесно и поврзно. Да дозирам и инсектициди, да не дојде ред да прскам 5 дена пред берба, све може преку фертигација, посовремена. Да не дојде ред од озгора да прскам и за 5 дена јас да носам на пазар. Не сакам јадат мали деца. Така, се согласувам. Јасно. Секоја добра, поздрав до сопругата, до дечињата, се гледаме повторно во наредна прилика, јас одам пченката да ја пробам. Поздрав и до гледачите.